Случајот со досега запленетата марихуана и претстојните проверки во други објекти кои се занимаваат со производство ќе биде многу поголем отколку што изгледа. Во случајот, веројатно прсти има вмешано и некогашниот министер, а сега претседател на СДСМ Венко Филипче, изјави премиерот Христијан Мицкоски на прашањето. Па јасно е кој бил. Мислам, можете да претпоставите дека во одреден период министер таму е и Венко Филипче. Но лиценците се една работа, а втора работа е што е донесен правилник, кој што е ниво под законот, односно е подзаконски акт, со кој што се дозволува практично да се произведува цвет од канабис кој што не ги задоволува GMP нормите. И тоа биле свесни дека тоа ќе се случи. И ако не ги задоволува тие норми, логично е дека со неговото користење или во процесот на екстракција, маслото кое што се произведува не може да биде лиценцирано и да се најде во продажба, односно да биде пуштено во промет. Тоа било многу јасно и на тие кои што го носеле тој правилник. Сега вистинското прашање е кој бил мотивот да се донесе таков правилник, ако вие знаете дека не можете да го постигнете квалитетот за да произведете масло кое што ќе се продава на пазар и кое што ќе ги исполнува нормите. И тука треба да се направи една озбилна истрага, но ова е само почеток. Ова е само почеток. Од тоа што го имаме како индиции, но и од тоа кое што Министерството за внатрешни работи го врши во истрагата, одредени телефони, одредени разговори и така натаму, друг тип на докази, работата ќе биде многу, многу поголема.